Здружението Правдина, денешната работилница на тема „Јавните набавки во пракса и зајакнување на капацитетите на економските оператори во процесот на јавните набавки“ ја организираше и спроведе како дел од проектот поддржан на програмата Цивика Мобилитас, имплементирана од страна на Центарот за институционален развој од Скопје, а финансиски поддржана од страна на Швајцарската агенција за развој и соработка и технички поддржана од Општина Струмица. Инаку, Здружението Правдина втора година подред го следи процесот на јавните набавки во општините, јавните претпријатија и образовните институции, како дел од програмата за работа на Здружението за поголема транспарентност и отчетност на јавните институции. Мониторирајќи ги јавните набавки во општините од регионот на Струмица, увидовме дека процесот на отварањето на јавните набавки се одвива транспарентно, отчетно и отворено, засега без повреда на законските одредби и без забелешки за неправилности од економските оператори. Со воведувањето на електронскиот систем за јавни набавки, транспарентноста на спроведувањето на јавните набавки се одвива на повисоко ниво. Но Здружението Правдина увиде дека самите економски оператори се соочуваат со проблеми и недоволна запознаеност на електронскиот систем, па затоа одлучивме денес да ја организираме оваа работилница. Значи, целната група на оваа работилница се токму економските оператори и се надевам дека денес успеавме подетално да ги запознаеме со електронскиот систем за јавни набавки и дека успеавме да им одговориме на сите дилеми со кои како економски оператори се среќаваат во процесот за јавните набавки.